Универзитетот за аудиовизуелни уметности, Европска филмска академија ЕСРА, Париз, Скопје, Њујорк и Македонската приватна филмска академија која започнала со работа во 2007 година и представува прв приватен универзитет од областта на аудиовизуелните уметности во Македонија. Денеска во 11 часот беа отворени вратите за сите заинтересирани кои сакаат да бидат дел од оваа креативна установа. Од Факултетот за театарски уметности сосема задоволни. Денеска имаме отворени врати на нашиот универзитет на кои што се студираат 12 професии во аудиовизуелниот систем. Значи, почнувајќи од актерска игра, затоа е Марија тука, актерска игра, режија, филмска и ТВ музика, звучна продукција, анимација, фотографија. Сите овие професии се на некој начин дефицитарни во Македонија. Ние сме универзитет со мал број на студенти, годишно се запишуваат од 30 до 35, ама тие се најдобрите. Од толку пријавени на првиот отворен ден на ЕСРА, сепак има една студентка која им ги исполнила сите очекувања. Идното чуено име – Марија Кондовска. Марија е една брилијантна студентка која што воопшто нема потреба да се запишува на универзитет, бидејќи се знае, но ќе изгуби 3 години. Ќе ѝ бидат професори Мето Јовановски, Дејан Пројковски, ќе го дочека за десетина дена едно од најголемите имиња на светскиот театар Роберт Вилсон. Еве, првпат во бекстејдж ја објавувам ова вест дека најголемото име на светскиот театар ќе биде гостин на нашиот универзитет. На 26 септември ќе го прогласиме за доктор онорис кауза. Факултетот за примената музика на Универзитетот за аудиовизуелни уметности, Европска филмска академија ЕСРА, има отворени врати и за идните млади и енергични музичари. Факултетот за тонска продукција има три насоки. Едната е, доколку студентот се запише на звучен инженеринг, добива диплома инженер на звук. Тоа значи дека еден инженер на звук може да работи во, не знам, тонско во музичко студио, радио, телевизија, театар, озвучување на големи настани, се што е врска со тон, акустика на простори, електроника и така натаму. Втората насока ни е музички продуцент. Музички продуцент е тоа што јас го работам цел живот. И самиот збор кажува дека тие што ќе го изучуваат тоа ќе се бават со музичка продукција, дали? Создавање, креирање и финализирање и издавање на музика. А третата насока ни е тон за радио, ТВ и филм. Тука студентите учат да обработуваат, да уснимуваат, да обработуваат и да финализираат тон за филм, радио и телевизија. Имаат богата програма со солидни професори, но каква е заинтересираноста кај младите? Конкретно на нашиот факултет има секоја година многу заинтересирани, многу запишани студенти, заради тоа што е наука која досега, пред да се отвори ЕСРА, не се изучуваше во Македонија. Така што ние стартувавме за прв пат во историјата на нашата држава во 2007 година и од тогаш се изучува и се добива диплома за звук. Дали верувате дека од тука ќе излезат едни добри кадри кои што ете утре и Македонија ќе може добро да се горде со нив? Па веќе има приличен број на дипломирани студенти и магистри кои што се активни и во музиката и во сферата на телевизијата и радиото. Многу од нив се вработени, многу од нив функционираат како тонци на лајв настани, така што да, кадри искачаат одлични. А има и за нив перспектива, што е најбитно. Факултетот за филмски уметности и фотографијата во едно, но истовремено и единствена катедра за фотографија во Македонија. Јас одека предавам фотографија, ја водам катедрата по фотографија, во едно сум и декан на Факултетот за филмски уметности. Оваа наша катедра е единствена во Македонија, каде што се изучува фотографијата и веќе 5-6 години екзистира како таква. Нова катедра се изучува фотографскиот медиум, се изучува од сите аспекти на фотографијата, студиската фотографија се изучува, документарна фотографија, пейзажна фотографија, модна фотографија, рекламна и така натаму. Кај нас максималниот број на студенти што примаме на оваа катедра е 6.
тоа е секаде во светот на тие катедри, на такви групи се прават од некаде 5 до 7, 8 студенти. Интересот на студентите е задоволителен. Значи, секојаш нашите групи се 4, 5, 6, имавме и повеќе, но за жал пред неколку години моравме да некои студенти да не ги примиме. Фотографијата е доста интересна и се е доста популярна, затоа што секој телефон што го имаме стана и фотографска камера, но нема многу фотографи. Значи, на нашата катедра, оние што се запишуваат, тоа значи дека целиот живот понатаму, или барем поголем дел од својот живот, професионално треба да го насочат кон фотографијата, односно фотографијата да биде нивна преокупација. Некои велат дека секој може да биде фотограф, некои не се согласуваат со тоа мислење. Што се треба да поседува еден фотограф за да биде успешен во оваа професија? Од катедрата за фотографија велат. Па, прво, треба да бидат креативни луѓе, значи како за сите уметности, така и за фотографијата, треба да бидат креативни, имагинативни, да не бидат само технички да исполнуваат нечии идеи, туку самите да доаѓаат до идеи, фотографите и треба да бидат истрајни, односно да ја сакаат фотографијата, да го сакаат тој медиум и постојано да не работат, да не фотографираат само за да завршат некаква задача или да исполнат некакви критериуми за да го положат испитот, например, тука кај нас на факултетот, туку самите да имаат инспирација да работат проекти и сите оние нивни идеи кои што сакаат да ги искажат, тие да ги искажуваат преку фотографскиот медиум. Вратите се отворени за сите заинтересирани. За сега најдобрата идна студентка, Марија Кондовска, вака ќе ве покани. Ги поканувам сите да дојдат да се запишат, кои имаат желба и кои сметаат дека имаат талент. Утре во 11 часот, па се до 14 часот. Естра ве очекува со топло добри дојде за реализација на сите ваши животни соништа да станат реалност.